Душата на мојот град, душа е моја. Мирис на липи се шири, неа со него ја обсипува, како млада госпоѓица или госпоѓа или повозрасна дама, што задува по две-три капки од скапоцен парфем пред прошетка низ овој прекрасен град си става. Душата моја, градот мој, така мириса, така ја обсипува. На тој мирис што тие го носат, најскапоцениот од сите. Мерак му е името и на мерак мирисаат каде и да се упатат. А во него се вкрстиле сите мириси други. Да, затоа е толку убав, толку впечатлив, незаменлив. Тој мирисот на мојот град. Мерак, мерак му е името. Мерак кој заборав нема. Мерак длабоко впиен, впиен во меморијата. Од еснафот нејзин еден дел тој носи, од тамбурата, чалгијата, од се помалку. Во меракот има. За пајтоните, за нив сите чуле. Нивниот звук по калдрмата сѐ уште се слуша и ритам е во најубавите серенади. На едното рамо Хераклеја древна ја носи, како прастар брош, антика чиста, во чеиз понесен ја краси. На другото пелистер вишен со молика ја кити, како најубав шал, на рака плетен, во зимите ја штити. Така дотерана Битола на широк сокак кафе низ векови си пие. Со лаф, муабет и локум на правнуци и внуци за градски легенди приказни им реди. А мерак мириса.